отогаш па до ден денешен, тој има само датум на раѓање. 25. јануари, 1981 година. Е впишан во срцата на неговите најблиски роднини, пријатели и обожаватели. Тоше Пројески денеска би наполнил 38 години. Зајди, зајди. Јасно. Сонце. Зајди, помрачи се. Никогаш не би се одрекол од пријателите. Секогаш би бил крај нив. Во доброто да се радувам на успехот, а во злото за да помогнам. Знаеше да каже Тоше со што години подоцна. Верната публика никогаш не заборави на него. Фанови од земјава и странство веќе неколку дена предходно се пристигнати во Крушево. Пристигнаа неговите поддржувачи од целиот Балкан, од Словенија, Хрватска, Србија, Бугарија. Во чест и спомена Тоше, организирани беа повеќе манифестации. Пред се, посета и почит пред неговото вечно почивалиште на Гумење. Во спомен куќата на Тоше се одржаа многу манифестации каде ученици читаа извадоци од песните на Тоше. Ракотворци од Битола изработуваа дела од Срма и Монистра, тематски поврзани со ликот и делото на Тоше Проески, а свој настап има и неколку македонски пијачи. Но и традиционално во спомен куќата, по 15. пат се одржа и традиционално крводарителска акција во чест на Тоше. Последно нешто што публиката доби на дар од македонскиот ангел беше неговиот најнов албум «Тајно место», кој беше промовиран на хуманитарниот концерт по повод за окружување на 11 години од трагичната смрт на Тоше Проески. Песната «Тајно место» од истоимениот албум инстантно стана најслушана песна по радиостаниците, но и се уште го држи првото место на македонската топ 5 листа на 1ТВ, благодарение на вашето гласање. На 16 октомври 2007 година, Тоше Проески загина во сообраќајна несреќа кај Нова Градишка во Хрватска. Последниот концерт во Македонија го одржа на 5 октомври во Скопје. Кога Тоше